Значи, ја користам оваа прилика да одговорам на пресконференцијата на господинот Кирил Парталов. Очигледно господинот Годев не го одбрани онака како што треба, ги разочара очекувањата на господинот Заев. Сега го гледаме Парталов, најверојатно утре ќе видиме нов лик, меѓутоа бадиела име се. Народот ја знае вистината. Прво тие спинуваат една работа, а тоа ние зборевме за земјиштето до Агрокор, кое што е директно продадено од општина Струмица, со еден наддавач по 71 денар од метар квадратен, а препродаван со преддоговори по 15 до 20 евра, за што е известено и надлежното министерство и е покрената постапка. На тој начин Зоран Заев, благодарение на неговиот подпис и условите кои што ги дал, ја оштетил општина Струмица со 1 милион евра. Со тие пари општина Струмица ќе изградише 3 канализации во 3 села. Кога се однесува на Сачево, добро е што господинот Парталов, како експерт во правниот дел, излегува и објаснува какви биле одлуките на владата. Да, владата за развој на инвестиции и стопанството донесе одлука и тоа е единствена влада која што помага на стопанството за продавање на земјиште по 61 денар метар квадратен. Меѓутоа, ниту јас, ниту владата не го присили Зоран Заев 2 години наназад да ни се фали дека до крајот на 2012 година таму ќе имаме не знам колку странски инвеститори, не знам колку објекти, но едно знам, 2000 вработување. Таму освен еден чувар, мислам дека нема ниту едно друго вработување, а овие денови не го гледаме ни чуварот. Така да таму нема ни Ф од фабрика, а најмалку од странски инвестиции. Исто така го повикувам господинот Парталов да објасни како тој, како секретар на општината, едните одлуки на владата ги почитува, а не ги почитува, например, одлугите на владата за 95% намалување на комуналиите. Зошто тој како секретар изработи одлука на совет со кој 200% ги качи комуналиите, па потоа се применува одлугата на владата за 95% намалување, за на крајот да дојде комуналиите да си бидат онака како што се и ден денеска. Тие се работите кои што господинот Заев и неговиот правен експерт Кирил Парталов треба да го објаснат на струмичката јавност и да кажат зошто во Струмица немаме инвеститори. Затоа што кога е во нивна корист се применуваат одлуките на владата, ама кога треба нешто општината да даде за инвеститорите, а тоа е во делот на комуналиите, тука не се почитува ниту една одлука на влада. Тоа е во делот на одговорот кој што го имам спрема господинот Кирил Парталов. И да не ги меша по имите, затоа што на него му е многу јасно, бидејќи како секретар на општината тој многу добро знае нешто зборува.